почитувани наши, добар ден. Добро ни дојдовте во последното издание на програмата Радио што се гледа. И секако наш гостин во овој последен работен ден е човекот кој што е председател на Советот на Општина Прилеп, наш драг соработник и пријател Дејан Продановски, со кого ќе проговориме по одредени прашања кои што се однесуваат на годината која што измина, но и она која што ни доаѓа. Секако одлуки кои што беа донесени во текот на вчерашниот ден ги донесе Советот на Општината, што ќе значат тие за развојот и за стандардот на граѓаните на Општина Прилеп и како ја гледа годината која што ни доаѓа, а веќе ја најавуваме месеци, половина, два месеци и навистина може би ќе биде преодна година во многу сфери од нашето живење. Добро ни дојде во нашето студио. Добро ви најдов, ви благодарам за прекрасната најава. Еве, како што сами кажавте, на последниот работен ден, вие добро да сработите, да ги информираме граѓаните, а ние, еве, од другава страна, ако може така да се каже, да ги кажеме работите што не очекува се во 2024 година и се разбира со еден вовет што се случи во ова 2023, уште тековна, уште не ден-два, па да почнеме со нова година, се надевам ќе започнеме новата година со позитивни работи и дека 2024 во многу ќе се разликува од 2023, мислам, кога велам во многу, на многу позитивни работи кои што треба да се случат за овој град и кои што, еве, лично и граѓаните треба да почувствуваат на своја кожа, ако може така да се каже, позитивни мерки и чекори од локалната самоуправа и од Советот на Општина Прилеп. Се со цел подобрување на квалитетот на животот, уште еднаш ви благодарам и за поканата и за времето кое што го одвојувате, еве овој последен работен ден, за да кажеме што се случи во 2023 година и што се не очекува во 2024 година. Јас оно што посакувам од аспект на новинар и од аспект на жител на Општина Прилеп, посакувам да имаме одговорни политичари, транспарентни политичари кои што ќе носат навистина одлуки што се добри за граѓаните на Прилеп и секако и за Македонија. Посакувам како желба тоа да биде во 2024. Измина уште една година од мандатот како председател на Советот. А она што сакам од вас да ми го кажете како ваш став е што мислите како прв меѓу еднаквите во Советот на Општина Прилеп, дали Советот на Општина Прилеп носеше вистински одлуки за развој на Прилеп и можеше ли да биде подобро? Имаше ли можност, имаше ли начин, имаше ли простор одредени одлуки да беа поинаку донесени од Советот на Општина Прилеп? Добро прашање. Сметам дека како човек прво, дека секогаш можете подобро. Јас сум и самокритичен, но и сум непоправлив оптимист. Направивме сериозни чекори, но секогаш може и повеќе. Кога сте во една работа и кога, како да кажам, ако сте на таблата за шах, ја гледате само партијата, но публиката која што ја гледа, кој што го гледа, е, ако може така во спортски жаргон кажано, над преварот, поразлично и ги гледа и ги доживува работите. На вистина сметам дека како Совет на Општина Прилеп, она што е формалниот дел е комплетно завршен, тоа што значи предлагачи на материјали и донесување на одлуки по однос на нивните предлози, завршено во комплет, донесени еден низ на одлуки кои што значаја подобрување на вкупниот општествено-политички, социјален, економски живот овде во градот, се во согласност со Законот за локална самоуправа и со надлежностите кои што ги има Советот, најмногу во членот 36, онаму каде што ни се делегирани обврските, што се треба да работи Советот на една општина и еве како една оценка на што се случи во 2023 година, можем слободно да кажам, без додавање на исклучителна некоја вредност дека Советот направил нешто чекори сериозни напред, но навистина онака оптимистички и оптимално во рамките на работата на Советот, ние донесовме сериозни одлуки кои што значат подобрување на квалитетот на животот на Општина Прилеп, на граѓаните на Општина Прилеп. Тука само како низ би ги издвоил и сметам дека тие се одлуки кои што го ја означиле ова 2023 година, тоа е донесувањето на би спомнал на еден низ на одлуки кои што значаја подобрување на квалитетот, односно наградување на и на учениците и на наставниците, но и комплетниот процес на образование во овој град. Тоа ни е
поделена одговорност со централната власт, со Министерството за одбрана, со Министерството за финансии, но она што е во надлежност на Советот и на локалната самоуправа, направивме сериозни исчекори и мислам дека тоа го почувствува најпрво учениците. Донесовме во мај месец и викнавме, тоа беше едно вака најзамене, највпечатлив дел од 2023 година, кога 150 наградени ученици од основни и од средни училишта ни беа гости во салата на Советот и за прв пат се дадоја награди согласно правилникот за успешните, односно талентирани деца кои што постигнали исклучителни резултати на државни и меѓународни надпревари, и тоа е во насока на спречување на она што значи масовно иселување на нашите сограѓани од нашата општина и значи подобрување на стандардот на учениците, преку тоа и нивна дополнителна стимулација да го прават уште подобро она што го направиле во 2022-2023 учебната и јаве сега да го направат и во текот на 2024 година. Вчера на седницата беа потврдени и програмите и правилниците што се внесуваат за награда на талентирани ученици во основни, талентирани или наградени ученици во средни училишта и понатаму чекор понапред. Тоа беше дадено ветување на тој ден, на 24 мај, во име на целиот персонал во образованието кој што ги имаме, таму се повеќе од 1100 вработени на ниво на општина во 16 образовни институции, 10 основни, 5 средни и едно основно музичко училиште, да и наставниот кадар биде дополнително стимулиран да предава што е можно повеќе знаење кон учениците, односно да ги спрема учениците не само на основните образовни квалитети кои што треба да ги имаат, меѓутоа да се движат во насока и на давање на тие деца да бидат компетентни, односно да можат да се снајдат во животот. Голото образование или голото знаење на вистина се покажа во изминат период дека не дава добри резултати онакви какви што очекува нашето општество. Туку еве и еден апел до сите наставници, вработени во основните и во средните училишта, да ги учат своите ученици на компетенции и да не се заборава воспитната компонента која што треба да има во образованието. И завршуваме со тоа што од сега есенва донесовме и програма и правилник за доделување на 20 стипендии за студенти кои би се запишале на економскиот факултет, односно се запишале на економскиот факултет, за и дополнително да стимулираме и високообразовната институција која што имаме во градот да добие дополнително, односно додадена вредност, но и за учениците по тие критериуми 10 како најдобри и 10 од социјално ранливи категории да имаат овие од социјално ранливите категории да имаат услови да се студираат, а се одлични ученици што покажале исклучителен одличен успех во текот на средното образование и да им помогнеме на некој начин на нивните родители школарината која што треба да ја плата да биде покриена од буџетот на општина Прилеп и со тоа заокруживме една рамка што значи образование, односно почетокот или градењето на еден млад живот овде во градот, а со тоа сметаме дека со воведувањето на овие мерки дека даваме дополнителна обврска на учениците дека еве навистина градот и оваа држава, ако може така да се каже, се грижи за нив. Во поглед на носењето на правилници и одлуки од страна на Советот на Општина Прилеп, има ли уште во одредена сфера каде што може да се допрецизираат одредени услови, што мислите, бидејќи имаше одредени забелешки при доделувањето на средства на невладени организации, на спортски клубови, доделувањето на награди кога станува збор за, еве, за Трето ноемврската награда. Има ли простор тука, бидејќи Советот тој кој што ги носи тие правилници, сметате ли дека треба да се допрецизираат одредени правила? Точно така, имате право за ова и беше и забелешка и од оние кои што значат корисници на овие буџетски средства, но имаше и една забелешка и што значи ревизорски извештај кој што го имаше минатата година и го добивме таму некаде во текот на ноември. Треба да се доработи уште правилникот, односно да се тие се затекнати правилници кои што од кога биле донесени некаде 2008, 2007, 2009 година, значи веќе 17 години, 15, зависи кој как, во која фаза бил донесен, бараат осовременување, односно додавање на нови критериуми кои што важат за современото општество. Може би во 2009 изгледало така и било добро тоа што се работело, но треба секогаш да биде тенденцијата да се направат тие уште подобри и да бидат
колку што е можно пообјективни за секој да се чувствува дека навистина она што го заслужил и што смета дека треба да го добие од буџетот на општина Прилеп да му биде возвратено барем во приближна мера од она што има во програма и невладините и спортските клубови. Спомнавте за спортските клубови и невладините, тоа и тоа го направивме во 2023, го изменивме правилникот, направивме нов повик, можеби малку задоцнивме оваа година, но креирањето на тој правилник навистина беше една макотрпна работа за да се опфатат сите сфери, забележавме одредени недостатоци и по новиот правилник и еве едно ветување, ако може така да се каже, дека на почетокот, односно во јануари, ќе извршим уште една корекција, онаму кај што сметаме дека има недостатоци, за да се симне цела целиот тој сомнеш од оние кои што се баратели за користење на средства, таа ставка на буџетот да бидат слободни, да знаат дека тоа навистина што е заслужено и што е напишано во програмата, треба да им биде возвратено во парична помош, за да низ призма на тоа, ние добиваме по-квалитетни спортски надпревари, добиваме по-квалитетен граѓански сектор кој што ја поправа или ја коригира локалната власт, ги подобрува, го подобрува квалитетот на живот, дава дополнителни, додадена вредност на што значи обшествен живот овде во градот, секој во својата сфера, затоа што расширено е тоа, не има одредени сфери каде што се заокружуваат доделувањето на средството од буџетот, значи со тоа заокружуваме уште една фаза која што значи она што спомнавте, додавање на дополнителна транспарентност кон процесите и симнување на сомнежот кај сите оние кои што добиле или не добиле одредена парична помош од буџетот за остварување на нивните програми и на нивните цели како граѓански организации, но и спортски клубови, спортски друштва. Она што вреди да се напомене, а да не се заборави во овој дел е дека во поглед на транспарентноста, еве, јас пак ќе кажам од аспект на новинар, кој што работи на три децени, добро е што се почна со пренесување на седниците во живо, бидејќи ете, јавноста може да знае без да присуствува таму со физичко присуство на Советот на Обштина Прилеп, да знае на каков начин се носат одлуките, што може да се смени, дали може да се смени. Во тој дел чинам дека има можност уште повеќе да се направи за поголем и подобар контакт со граѓаните, но во некоја друга прилика. Она што сакам да го прашам следно се однесува на реакциите на граѓаните кога зборуваме за зголемување на данокот на имот, уште не стигнуваат тие реакции, со право би рекла, но може би не се дообјаснети, па ќе ги објасниме зошто тоа се случи. Исто така, сметките за комунали пораснаа, зошто? А вчера добивме уште една информација дека, наводно, на првата седница на Советот на Обштина Прилеп, советниците ќе се соочат со тоа дали да потврдат или не одлука за зголемување на цената на водата за нови 33%. Тоа беше кажано од страна на директорот на водовод и канализација Прилеп. Е сега, што мислите по однос на овие одлуки што ги носите како советници, дали се тие неминовни и што можете тука вие како совет да измените? Може ли да се измени, да нема зголемување на цените кога станува збор за услугите на јавните комунални предпријатија и дали тоа значи, ако не можете да измените такви одлуки, дека вие сте доведени до свршен чин? Бидејќи, еве, конкретно за цената на водата, она вчера што го дознавме како информација, сепак цената на водата е предложена од страна на Регулаторна комисија за енергетика и водни услуги. И двете прашања кои што ги опфативте во овој пакет на прашања, ако може така да се каже, се само последица на она што значи законско решение. Би почнал прво со данокот на имот, затоа што така и беше поставено прашањето. Само Советот на Обштина Прилеп донесе одлука во онај дел во кој што законот направи измена, тоа е за собствениците на повеќе од еден имот и тој имот кој што не се користи на некој начин. Има таму одредени правила, јас не сум баш повикан да одговарам нова прашања, меѓутоа е чисто колку да ја запознаеме јавноста. Две работи во законот 2021 година кој што го третира прашањето данок на имот беа изменети. Прво, висината на стапката на оние имоти кои што не се користат, односно ако еден граѓанин има е собственик на повеќе од еден имот кој што е значи место на живење или деловен објект. Ако истиот кој што е онај различен од местото на живење е даден на закуп, тогаш промена нема во висината на
на стапката на данок. Меѓутоа, ако тој стои како неактивен имот, тогаш има одреден процент со кој што се зголемува таа давачка и за некоја несреќа таа или среќа, како може да се каже, не знам што е поправилно, средствата се сливаат во буџетот на општината Прилеп, меѓутоа законските решенија ги носи собранието, односно по предлог на владата во собранието на Република Македонија. Тоа е едната страна. Другата подставка која што значи зголемување она што е во меѓу граѓаните е расширено како информација дека данокот е зголемен, навистина и тоа не е баш терминолошки прецизирано дека е тоа зголемување на данокот на имот. Исто така, во истиот закон е спомнато дека обврска на секоја локална самоуправа е на секој 4 години да направи репроценка на имотот. Репроценката на имотот обично како граѓани не вија се зема во таа група на граѓани, затоа што ја сум даночен обврзник. Вредноста на имотот значи изголемена вредност на домашниот буџет. Една од фазите која што е позитивна, затоа прво ја спомнувам, е дека ќе се направи вистинска проценка колку одреден имот, еве колку вреди мојот стан во овој момент. Затоа што во времето на купопродажба која се случувало, имам податок дека некои објекти кои што се собственост на нашите сограѓани, проценка им е правена во 1995 година. Значи поминале многу години. Многу години поминали и тогашната вредност на одредениот или на дадениот објект не се соодветствува со реалната сегашна продажна или пазарна цена на тој објект. Тука се прави воедначување на цените. Има властени проценители кои што тоа го прават и кај некои од граѓаните кои што оваа година добија по различни фактури за плаќање на данокот на имот, значи зголемување на данокот, но во ставките на проценка на имотот сигурно, ако не забележале, ве ги на некој начин ги стимулирам да проверат дека изголемена вредност и на градежното земјиште кое што го поседуваат, но и на објектот кој што го поседуваат. Значи зголемувањето на сумите и на висината на ставката на данокот остана иста, не променета. Значи советот не донел таква одлука и нема на дневен ред поставена одлука која што значи зголемување на данокот на имот. Можеме да интервенираме како совет, но тоа не се случи. Само е следење на законот кој што е донесен во 2021 година и пак би рекол позитивно е тоа што скоро две години на некој начин се правеше тактика за да не се воведува. Но еден ден мора, затоа што се ставени во законска рамка и временска рамка некоја на која што треба тоа да биде испорачено. Значи практично е обврска на Советот за да донесе одлука и со таа одлука граѓаните мора... Немаме одлука донесена ние на Совет. Само е спроведување на службите од локалната самоуправа на висината за определување на, односно за репроценка на имотите кои што имаат, а единствената одлука која што е донесена е тоа дека треба да се изедначат ставките на ова што ви спомнав, на собствениците на повеќе од еден имот. Значи таква беше и политиката на владата дека оној кој што има повеќе имот, кој што има повеќе средства на своите сметки дека треба да плаќа повисоки данок. Луксусот да се даночи. Ете така. Тоа не е политика која што е креирана на локално ниво. Тоа е централна политика која што за несреќа треба и локалните самоуправи да ја спроведуваат. Оно што спомнавте за регулацијата, односно за висината на цената на водата. Регулаторната комисија има обврска на 3 години да им препорачува на јавните комунални предпријатија да што ги стаблуваат граѓаните со вода да коригираат цената. Извештајот е дојден, но да почекаме да видиме каква ќе биде одлуката на Советот, дали истата ќе биде или нема да биде зголемена согласно барањата на регулаторна комисија. Јас искрено не го знам прашањето, вчера ја е актуелно и во граѓаните, заради информацијата која што стигнала од јавното комунално предпријатие вода и канализација, дека им дошол таков извештај. Таа година, оваа година е рамката која што треба, на 3 години треба да се обновува цената на чинење на водата, со тоа што треба да кажам дека регулаторната комисија прави 3-годишна рамка какви биле трошоците на предпријатието и како врз основа на тоа ја определува и цената на водата, се разбира тука е вкалкулирано и основната цена на чинење на водата, затоа што ние како општина Прилеп купуваме вода од регионалниот водовод Студенчица. Цените на водата во регионалниот водовод Студенчица се зголемени, таа е владина институција,
и врз основа на тие цени и на оперативните трошоци на предпријатието, морам да ви спомнам дека 2022 и 2023 ние се сочуваме со сериозна економска и енергетска криза. Знаете дека достигна е некој историски плафон цените на електричната енергија и тоа се тоа се пресликува врз трошоците на одредени на, на јавните комунални предпријатија, иако најчесто обвинување на секоја политичка гарнитура дека најголемите трошоци се генерираат заради тоа што се вработуваат луѓе во тие јавни комунални предпријатија. За цела среќа, ја и за предјавноста, под полна одговорност тврдам дека секаде во јавните комунални предпријатија бројот на вработени е помал од она што го затекнавме во октомври, крајот на октомври 2021 година. Значи бројот на вработени секаде е намален. Она што може што значело намалување и можност за намалување на оперативните трошоци е направено. Затоа оставам простор да видиме како советот ќе се изјасни ако дојде такво прашање на дневен ред на советот на општина Прилеп. Уште е неизвестно да ги видиме прво какви се проценките од регулаторната комисија и така натаму. Направивме еден храбар чекор, ето тоа е вистинска како да ви кажам одговорност на некој начин на Советот на Обштина Прилеп, беше прифатено од сите политички партии, иако се правеше, знаете, политички маркетинг мора да има, но да не ја коригирате цената на едно јавно комунално предпријатие од 2004 година, навистина, користејќи ги тие популистички методи дека држите ниска ставка на, на цена на одржување, односно подигање на смет, тогаш не е во ред и, еве, нова гарнитура и се падна паричка, ако може така да кажеме, да мора да изреагира, а пак беше причина она енергетска и економска криза која што и уште имаме инфлацијата, која што е по 2022 и 2023 година е отслика како година во деловното работење на сите јавни комунални предпријатија. Значи, одговорноста единствено на Советот стои заради поскапувањето на цените на услугите на јавното комунално предпријатие Комуналец од Прилеп, но беше, како што кажавте и вие, доведено до рап на постоење тоа јавно предпријатие. Затоа што 20 години да не изреагирате во висината на ставката на цените кои што се, и пак и таа одлука беше добро одмерена, затоа што сме во рамка со помалите општини. Сите поголеми општини имаат повисоки сметки за чинење за она што се услуги, што значат услуги на, јавното, на јавните комунални предпријатија кои што се задолжени за за отстранување на отпадот од домовите и за одржување на јавната чистота. Значи, пак се држиме во една рамка да видиме по најниска цена во некаде на, на, на ниво со помалите, со руралните општини. По големите и урбани општини сите имаат скоро некои одат и до двојно повисоки цени од ова ние сега што имаме. Но ударот врз граѓаните беше таков, морам да спомнам, заради тоа што 20 години никој не интервенирал по однос на цената. Секоја година Народната банка прогласува колку имаме висина на инфлација. И ако сме добро општество, треба секоја година да има корекција на цените заради инфлацијата која што постои. Може добар економист да направи проценка колку било оштетено тоа јавно комунално предпријатие што не се коригирала цената и колку граѓаните биле држени во заблуда дека со таа ниска цена на може рентабилно и онака како што ги добиваме услугите, услугите на јавното комунално предпријатие, сметам дека се на едно завидно ниво, затоа што добивме и меѓународни признанија дека навистина се работи во третманот на отпад и во одржувањето на јавните површини чисти. Добивме и меѓународен сертификат и еве сега сме и една од првите општини која што баравме и добивме за цела среќа еве од владата и под притисок и на опозиционите пратеници во собранието, добивме нови 90 милиони денари кои што би значеле уште поголемо подобрување на она што значи третман на отпад. Ние сме една од првите, не една, туку сме навистина број 1, го имаме приматот по селекција на отпад во Република Македонија. Ако градот Скопје што е некаде 10 пати поголем по жителство и по површина од Прилеп, селектиран отпад има некаде до 300 тони Прилеп, минатата година имаше повеќе од 1000 тони селектиран отпад. Значи и тоа на долг рок е навистина една голема заштита кон граѓаните. Сигурно сте слушнале и граѓаните знаат дека во постапка или во фаза на, на договарање изградба на регионална депонија која што би се наведува во општина Новаци. Е тоа во иднина ќе значи навистина заштеда кај нашите граѓани. Затоа што таму ќе се наплаќа по
килограм депониран отпад. Ние имаме многу помалце отпад за депонирање на таа депонија од било која друга општина, затоа што работиме на процесот на селекција и оваа фабрика која што ќе биде за секундарна селекција ќе значи уште толку, уште зголемена додадена вредност на она што значи селекција на отпадот и директен финансиски импакт врз јавното комунално предпријатие кое што пак ќе ја подобрува финансиската кондиција во која што е, а тоа ќе биде основната причина за цените да не се корегираат на комуналните услуги кои што ги дава тоа предпријатие. Значи, систем наврзани садови да. Има корелација и на долг рок ќе се почувствуваат бенефициите од ова денеска што го правиме. Оно што сакам да ве прашам, пред да преминеме на прашањата поврзани со наредната година, е поврзано со ревизорскиот извештај за работата на Обштината, но и за последиците кои што актуелната локална власт ги трпеше заради таквото работење на предходната локална власт. Граѓаните бараат одговори, дали ќе има кривични пријави за неодговорното работење според ревизорскиот извештај на одредени политичари кои што ја водеа локалната власт изминатите 4 години. Тоа значи, еве конкретно, за реконструкцијата на булеварот, за изградбата на мостот кај Источен пазар и за индолентниот однос или игнорантскиот однос за училиштето во Жабино Мало. Добро. Ќе има ли конкретна одговорност, бидејќи навистина тоа се пари од граѓаните кои што биле употребени така како што биле употребени, а и уште да напоменам дека со изградбата на градинката во Точила пак, вие останавте како локална власт што ги плаќате сметките за изградбата на таа градинка и се уште се плаќа чина. Така, останува уште една транша која што треба да се плати уште една рата во 2024 година, мислам дека во првиот квартал тоа треба да се случи од 47,1 милион денари, кој што е како последна завршна ситуација која што е прифатена од локалната самоуправа, има таму многу отворени прашања и проблеми кои што се околу изградбата на градинката, дали на вистина инвестицијата е оправдана, не е оправдана, дали времето на изработка е испочитувано, не е испочитувано, на вистина комплексно прашање и треба да се позанимаваат службите и во локалната самоуправа, меѓутоа и оние кои што се повикани за ова да го работат, односно ревизорскиот извештај и постапките по него. Бидејќи извршувам две функции и сум председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ како владајачка опција овде во Прилеп, но и како председател на Совет. Нити Советот во оваа фаза, нити пак Обштинскиот комитет се повикани. Ние како Обштински комитет, додека бевме опозиција, за сите овие прашања кои што ги отворивте, имавме и бројни пресконференции, но и направивме чекори, односно поднесовме како политичка партија кривични пријави во тој период додека станавме власт. Сега имаме општинска администрација која што е предводена од нашиот кандидат градоначалникот Борче Овчевски, еве јавно мислам дека да кажам дека и тој се занимава со овие прашања и дека секој сака да си ја симне одговорноста од него и да ги преземе чекорите кои што со закон му се наложени да ги заврши. Мислам дека ќе има епилог ова прашање и тоа не сакам сега да се амнестирам, но директна одговорност врз Советот да поднесе некаква да побара одговорност за претходно што се случувало, нема. А ќе биде несериозно како политичка партија да излеземе ние со пресконференција затоа што епилогот од сите поднесени од сите поднесени кривични пријави до сега дека сите беа одбиени како неосновани за претпоставувам дека е подносител политичка партија. Но и она што значи да не функционирање на судството. Функционирање на судството, обвинителството и тоа се прашања кои што навистина треба да бидат упатени до носители на функции кои што се од други институции, нити Советот, уште еднаш потенцирам, нити она што значи друга моја обврска, тоа е Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ, не се повикани во оваа фаза да поднесуваат кривични пријави и сметам дека имаме можност преку други институции да оваа работа биде завршена, односно да се побара одговорноста. Грижата за зимотот е на извршната власт во градот. Одиме со прашање поврзани за веќе за наредната година. Вчера имавте седница на Совет на која што беше донесена и висината на буџетот за 2024.
Тоа ќе значи дека буџетот на општина Прилеп ќе тежи 29 милиони евра или близу 29 милиони евра. Сметате ли дека вака креираниот буџет со таа висина одговара на потребите на граѓаните, одговара на потребите на функционирањето на локалните јавни предпријатија, ќе можете ли на некој начин да бидете во согласност со потребите од сите институции кои што функционираат под ваши ингеренции, можеше ли подобро и ако не можеше, зошто не? Добро, добро спомнавте. Вчера имавме седница на Совет на Општина Прилеп, последна за оваа 2023-та тековна година. И на неја беше донесен овој основен акт кој што е и обврска, но и задолжение за советниците да го донесат, а тоа е буџетот за наредна година, во оваа прилика буџетот за 2024 година. Ги спомнавте тие се навистина фантастични бројки, 29 милиони евра, но морам да кажам да ги информираме граѓаните дека таа е вкупниот буџет кој што, со кој што би располагала Општина Прилеп. Во тој вкупен буџет, најголемиот дел од средствата кои што ги спомнавте се од блок дотација, односно префрлање од централниот буџет. Ви кажав дека располагаме со еден огромен апарат на вработени во образованието, повеќе од 1100 луѓе кои што се нивните плати на доместоциона, што значи подобрување на квалитетот и условите во образованието, сето тоа пристигна од централниот буџет. Основниот буџет, за жал, морам да кажам за жал, е навистина мал и минимален на Општина Прилеп. Тоа е оној буџет со кој што директно се врши подобрување на квалитетот на живот на граѓаните. Сето останато е префрлање, односно блок дотација од централниот буџет. Тој основен буџет оваа година, за разлика од лани, е намален за 90 милиони денари, односно вкупниот буџет на Општина Прилеп, основен буџет за 2024 година на ниво од 345,9 милиони денари. Значи некаде околу повеќе, нешто повеќе од 5 милиони евра. Зошто? Анализата при изготвување на буџетот за 2024 година е правен врз основа на тековните 2020, 2021, 2022 година. Таа е рамката која што се зема за да се изготви буџетот во 2024 година. Значи законските прописи, законот за буџет и финансирање дава таква можност. Буџетот анализиран за овие 3 години со зголемување за 10% максимално може да биде предлог буџет за 2024 година. И таа е рамката во која што сме ставени. И ова е максималниот износ на средства кои што може да бидат предвидени во буџетот за 2024 година. Оние што се обврски по последнава година, по информациите од секторот за финансирање и буџет од Општина Прилеп, дека рамката се движи на едно максимално ниво на прибирање на приходната ставка, она што значи полнење на основниот буџет. Значи, се што било домашна задача на локалната администрација, горе-долу е завршено. Но, повторувам, буџетот е креиран врз рамка на овие 3 години. Во тие 3 години имавме и криза, имавме и друга локална администрација и затоа, за жал, во споредба со една соседна наша општина, е со Битола, ние имаме трикратно помал основен буџет. Трикратно. Општина Битола има некаде рамка од 900 милиони денари за основен буџет. Ние имаме 345. Во овие средства треба да ги спакувате сите работи, вклучително и платите и на доместоците на локалната администрација, платите на доместоците кои што се за противпожарната единица, и ако дел од средствата некаде околу 20-21 милион стигнуваат и од централниот буџет, но се недоволни за она што значат потреби за нормално функционирање на оваа територијална противпожарна единица и плюс отворено прашање кое што стои од минатата година, односно од последнава есен, од тековнава година е дека надлежноста која што е делегирана на една општина во соседството, која што нема организирана територијална противпожарна единица е на трошок на Општина Прилеп. Затоа што тие немаат организирана, по закон, нашата е противпожарна територијална единица е надлежна за таа поприлично голема општина и најмногу од пожарите на кои што интервенираа беше во таа општина. Значи, треба да се размислува на подобрување на меѓусебните односи меѓу двете општини, односно под капа на централната власт, да се доуредат односите и обврските кои што ги имале двете општини за нормално функционирање на територијалната противпожарна единица. Значи, сето да биде спаковано,
тука треба да ги имате во предвид и развојните програми кои што ги донесовме, треба да ги имате и нормалното функционирање на јавните комунални предпријатија, сметките кои што се за одржување на јавно прометните површини кои што има врска да ги плати општина Прилеп, односно бара услуга од јавното комунално предпријатие. Дел од средствата кои што субвенционираме програми кои што сме ги вовеле, јавниот градски превоз и така натаму и така натаму. И сето тоа во овој еден минималистички буџет од 5 и нешто милиони евра и сето тоа да биде спакувано, а од друга страна нашите заложби се па да го поправаме квалитетот на живот. И верувам дека во рамка на овие средства мислам дека добро функционираме. Оно што се наметнува како прашање е каква е соработката, бидејќи еве 2 години сте локална власт, каква е соработката со централната, бидејќи еве сите прашања досега сигурно имаат релација со централната власт. Два проекти, ќе кажам се тековни, а тоа фамозната улица Леце Котецки, која што се уште не е дореконструирана, и исто така, она што е најава и сигурно ќе се случи, е изградба на фабриката за селекција на отпад. Значи, тие се две генерално еве прашања кои што се како проекти заедно со централната власт. Но прашањето до вас како председател на Совет и како председател на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ е колку тие релации се возможни и дали се одвиваат на една нормална човечка грижа за граѓаните во локалната заедница и имате ли разбирачка со владата или поедини министерства кога станува збор за решавање на прашања од навистина екзистенционално значење за граѓаните од Обштина Прилеп? Добро. И тука, извинете, ќе напоменам и за изградбата на новиот театар, бидејќи министерката спомна дека имало одреден проблем при проектот за изградбата на театарот. Во наше општество најчесто кога грешките и она што не сме испорачале кон граѓаните, прстот се вперува кон некој друг. Никој не сака да преземе одговорност кон одредени прашања, кон одредени сериозни ветувања кои што биле дадени пред граѓаните дека треба да се реализираат. Беше огромен ударот врз локалната самоуправа заради реконструкцијата на улицата Леце Котески. Да, улица во рамки на градот, меѓутоа е во суштина регионален пат кој што поврзува две општини. Регионалните патишта како врска не и се делегирани на локалната самоуправа. На локалната самоуправа врска и се локалните патишта. Како регионален пат и како проект од Министерството за транспорт и врски апсолутно никаква врска општина Прилеп немаше. Сем она што значеше проект, изготвување на проект и тривијалните барања од одредени сектори во Министерството за внатрешни работи по однос на проектот, односно собраќајното решение, каде што и тука гледавме дека се прави на некоја сакана или несакана обструкција за да се пролонгира проектот за да, на крајот на денот и кога се завршија тие административно-технички работи, а гледате во изведбата, трае подолг период. Сигурно имаат објаснување, не е прашање за Советот, нити за локалната самоуправа, треба одговорите на овие прашања треба да се побарат во Министерството за транспорт и врски, кое што е инвеститор на овој проект. Имаше низ пресконференции, па беа тука премиери, па министри повикани, по прашање. Да, имаше ветување дека ќе биде првиот слој на асфалт пред 2 недели поставен. Да, но не знам, еве, вие најдобро знаете, пошто гравитирате натаму, дека проектот се уште не е нити во таа прелиминарна, предзавршна фаза поставен за постилање на газачкиот слој на асфалт, но тоа е прашање кое што е на штета на нашите граѓани, но не е одговорност на локалната самоуправа. Тука одговорността треба да се бара во една друга институција, спомнав да не се повторува. Она што значи добивање на средствата од тие 90 милиони денари од последниот ребаланс на буџетот на централниот буџет на Република Македонија, тоа е навистина за поздравување и добро е што конечно со помош на нашите пратеници издействувано за во Прилеп да влезат тие средства. Ви кажав кои се импликациите кои што во иднина би биле врз граѓаните. Зборувам за импликации, но мислам на позитивни нешто кои што ќе значат и задржување, односно одржување на домашниот буџет на секој еден наш граѓанин. Сметам дека како кохабитација во иднина треба да се размислува дека без разлика од која политичка проминенција одредена општина е управувана, релациите не треба да има разлика меѓу една или друга политичка опција која што управува. Но
сведоци сме дека не е баш така во нашето општество, особено тоа го почувствувавме ние во Прилеп. Град кој што е во централниот дел на Пелагонија, навистина да не е инфраструктурно поврзан со главниот град и прашање кој и со Битола, прашање кои што се од сериозно и стратешко и од економско значење, навистина имаме сериозни недостатоци. Јас лично како човек имам сериозна забелешка кон носителите, односно кон министрите во владата, кон комплетно кон владата, затоа што треба посебно внимание да се посвети на Прилеп. Сум локал патриот, но сум поприлично објективен на прашање, затоа што истото мислење го делат и стопанствениците во градот кои што функционираат, го делат и нашите граѓани, да не зборуваме за штета на која што ние причината, а не се мери со ништо нити со средства во изгубените животи во патниот правец Прилеп градско и во патниот правец Прилеп Битола, кои што се главни артерии за развојот на стопанството и ја имате најголемата котлина, она котлина која што е прехранува цела Македонија, и ги имате најдоходовните индустријски култури кои што значат свеж увоз на средства во нашата држава. Значи, конкретно за идна влада треба да размислува посериозно, односно треба најсериозно да пристапи кон решавање на проблемите од инфраструктура кои што се за поврзување на овој крај, на цел еден регион. Меѓуграничната соработка е тука исто така, меѓуграничните односи, имаме граничен премен кој што е во близина, но вистина треба посериозно да се пристапи кон решавање на овие проблеми, што би значило развој на целокупното и стопанство, меѓутоа и на целокупниот живот овде на нашите сограѓани. Има прашање, Никола? Да. Има прашање, прашањето е зошто Општина Прилеп не издава матици за градба, зошто се блокирани деталните планови од Facebook профил Благој Чанчев. Добро, и во тој чекор, она што значи поместување на која нулта точка која што беше затекната, мислам дека имаме направено из чекори. Она што стасало до сега како предлог нацрт детални урбанистички планови и Советот испорачал одлуки со одветни како што треба да биде, пристапивме кон измена на генералниот урбанистички план кој што на некој начин беше третиран како кочница по однос на издавањето на овие градежни маркеци. И тука се прави исчекор, заврши скоро во декември јавната анкета, јавната расправа по однос на измените кои што се предложени, треба да се проследи сега кон Министерството за транспорт и врски, низ филтрите таму, па да се врати да на конечна одлука, таа нацрт одлука за измена и дополнување на генералниот урбанистички план се врати кон Советот и да биде изгласана. Има поместување, имаше некои административни пречки, таму тоа си решаваше градоначалникот на општина Прилеп, по однос на вработените, по однос на администрацијата, која што во тој дел на вистина беше дисфункционална. Мислам дека е направен исчекор, гледате, почна и низ градот да се гледа по некој кран, да се движи нешто, да се гради, што е на вистина, да, точно вие реакцијата е малце и смешно и несериозно, но такви беа условите. Мислам дека во 2024 година, и оно што значат, еве во јануари ќе донесеме програми по однос на урбанизмот, дека ќе се движиме во една уште попозитивна насока и дека конечно граѓаните нема да му биде најчесто поставувано прашање ова што сега го поставија, и мислам дека веќе се создадени сериозни предуслови за изготвување на детални урбанистички планови на ниво на цел град и обнова на истите, затоа што нивната рамка е во 5 годишна за нивната важност. Она што го зборувавме претходно. Ние со овие финансиски средства кои што ги имаме, горе-долу толку е максимумот кој што може да се испорача. Изработката на секој урбанистички план чини една сериозна сума на средства кои што треба да бидат одвоени. Дел се излегува пресред и стопанството и заинтересирани лица кои што сакаат да градат, и тие си покриват дел од трошоците, и навистина финансиската рамка е посериозна. Треба да се размислува и даден е предлог да се направи нов генерален урбанистички план, и тоа е процес кој што ќе се движи низ годините, но ајде, за тоа потоа. Битно, мислам, мој впечаток е и од она што го слушам на дневна основа од граѓаните, дека веќе почнавме да се раздвижуваме во тој дел, да. Ајде сега да се свртиме веќе кон 2024-та. Следат парламентарни избори. Она што сигурно граѓаните ќе ги интересира, а и нас како новинари, е колку парламентарните избори ќе се одразат врз функционирањето на локалната власт, односно еве придонесувањето на одредени одлуки на Советот на општината, бидејќи знаеме да кажеме често дека
Македонија секогаш е или во предизбори, или во избори, па се кучат одредени процеси и цела држава практично по најмалку 6 месеци не може ништо да функционира, бидејќи сето зависи од тие закони кои што се поврзани околу изборите, а особено кога станува збори за двојни избори, председателски и парламентарни. Да, во право сте до некаде со ова прашање, затоа што комплетната концентрација е на, и на обшествената и на политичката елита е кон изборите, но тоа не значи дека сите процеси ќе застанат. Во и со буџетот, но и со плановите за 2024-та прилеп на вистина има сериозна агенда за шо, која што треба да ја стигне, односно да ја заврши. И во буџетот предвидовме огромни средства, мислам дека историски максимум е на капитални расходи кои што ќе ги има Општина Прилеп заради проектите кои што ни се предвидени и ветени пред граѓаните. Дел од проектите сега ги почнуваме, но уредено е со закони кои работи смеат, кои работи не смеат да се прават во текот на предизборијето. Навистина ќе има проблем, односно попречување на одредени процеси, но мислам дека нормалното функционирање, оно што значи испорачување кон граѓаните, нема да биде запрено. Значи, би се движело во некоја нормална рамка, но, ви кажав, има заради повеќе субјективни, а помалку објективни причини да некои работи бидат ставени во втор план, но ги охрабрувам граѓаните да не се грижат дека навистина процесите ќе се движат по еден нормален тек, и ако сме пред избори, за најголемото внимание и на граѓаните, но и на сите нас ќе биде насочено кон она што следува, и мислам дека конечно после тие избори ќе настапи една, ќе се формира нова влада која што ќе донесе нова свежина, нови движења, нови текови во ова наше општество, и дека конечно би тргнале по еден пат како што е трасиран за секоја една европска земја, и дека оптимизмот треба да го задржиме сите, дека навистина ова парче земја нуди можности, но треба навистина некој да се погрижи за тие можности, да ги донесе до граѓаните, за да можат и тие да си почувствуваат на своја кожа, односно да си ги подобрат и квалитетот на живот и стандардот во кој што живеат и домашните буџети и така натаму се. Каде вие се гледате во 2024 година по однос на вашиот политички ангажман? Видете, се во фаза се на внатрепартиски избори. Во овој момент не би можел да кажам, инаку во моментов извршувам една поприлично сериозна функција, председател на совет, сум председател на Обштинскиот комитет, двојна улога, треба да се поприлично да се работи, да се потроши на вистина многу време, да се представат работите пред нашите граѓани, да им се на некој начин нашиот поглед на вистината да им се достави, па нивната одлука да биде онаква каква што тие сметаат. Лично сметам дека треба да конечно сите да почнеме да се грижиме за прво да оди колективното добро, колективниот интерес, а понатаму да ги гледаме личните интереси. Така функционирам, така планирам да се одржам на оваа мисла дека навистина треба да гледаме прво да ни се случи општеството на интернет, а понатаму секоја индивидуална приказна нека се вклопи во тој мозаик на сите работи кои што треба. Уште еднаш помнувам и ова многу често го еве и во оваа емисија го кажувам дека треба да работиме на подобрување на квалитетот на животот. Квалитетот на животот, добар квалитет на живот значи задржување на нашите сограѓани од ова парче земја. Навистина ми е жал што овој тренд повеќе сега помодарски отколку од реални причини да го спречиме, и навистина сите ги поканувам да бидат вклучени во креирањето и на политиките, меѓутоа и во поправањето на овој систем, затоа што системот не е само административниот апарат. Системот е и комплетното однесување на сите нас. Да го поправиме, сите да гледаме, да се поправиме себе, па да поправаме она што е во нашето обкружување. Еве, ова ако може да се прифати како една порака, навистина тоа го мислам, тоа и го кажувам, дека имаме сила, имаме енергија, ние сме како Пиреот, добро ни е определен епитетот, имаме простор да се изградиме, да пораснеме наново и наново, и ако сме се соочувале со сериозни предизвици, може би современово време и моментот кога го живеете значи дека најтешките услови се тогаш, но и верувајте, сме имали потешки услови за живот во ова парче земја, но сме се изборили, сме дошле до оваа фаза. Од оваа фаза е многу полесно. Ако проработи свеста кај секого, ако се грижиме за колективното добро, ако се грижиме за сите да се чувствуваат добро, тогаш навистина и индивидуално и лично ќе бидеме многу понапред од ова што сме денеска.
Вие често знаете да кажете дека сте вечен оптимист и би сакала, да, би сакала и така да остане. Како вие лично гледате на 2024-та, дали тој оптимизам еве на кон сите го пренесувате и што би им порачале на граѓаните, на жителите на општина Прилеп во однос на гледањето на состојбите на Македонија, на општината и има ли доза на толкав оптимизам за 2024-та? Добро, вака би почнал. Од она што значи донесување на буџетот и она што е ставено се во буџетот за 2024-та, јас навистина и сум реалист, но и сум оптимист. Има простор и граѓаните видоа и во оваа тешка година 2023-та, која што е година после една посериозна криза, која што не била предходно преживеана, не биле создадени услови за да се третира таа криза, дојдовме до оваа фаза до која што сме завршуваме со 2023-та година. Предвидуваме 2024-та уште по интензивно темпо, уште вложување на поголеми средства во подобрување на патната инфраструктура овде во градот. Подобрување на најчесто тоа се забелешките на нашите сограѓани дека навистина патната инфраструктура не е во една многу лоша состојба. Направивме сериозен исчекор, повеќе од 80.000 метри квадратни реконструирани улици во градов. Одиме чекор понапред и до година се предвидени нови 30 милиони денари за изградба и реконструкција на нови улици. Размислуваме за од чекор понатаму за донесување на измени во развојните програми за тој тренд да продолжи. Еве лично во местото каде што ја живеам повеќе од 40 години немаше интервенција врз инфраструктурата која што не поврзува. Еве оваа година доби светло на денот. Значи, оптимизмот го градам врз основа на некои реални фактори кои што се случуваат. Како еве како председател на општинскиот комитет сметам дека и 2024-та ќе биде уште вака поубава и поплодна година на политичка сцена. Имаме парламентарни, имаме председателски избори. Убеден сум дека конечно оваа држава ќе има промена, дека ВМРО-ДПМН ќе состави влада и ќе управува оваа држава. Имаме ветување, сте слушнали вие, чест гостин и председателот Христијан Мицковски даде некои ветувања, верувам дека ќе ги исполни. Навистина 135 евра по глава на жител е сериозна сума на средства кои што би се слеале во општинскиот буџет, би се реализирале уште многу голем број на проекти кои што значат подобрување на квалитетот на живот. Мислам дека се движиме во вистинска насока и дека конечно ќе имаме посилно сонцето ќе се јави во 2024-та од ова што беше во 2023-та година. Да искористам прилика веве на сите граѓани на општина Прилеп да им честитам новата година, да им ги честитам пресвоените Божикни празници, навистина еден период на празничен кој што треба да го поминеме, да им посакам многу здравје, многу радост, да им посакам благосостојба и хармонија во нивните домови и едни поведри и понасмејани лица во 2024-та, се надевам дека ќе гледаме по улиците на Прилеп. Ви благодарам за убавите зборови и навистина убава упатена порака. Јас уште еднаш ќе напоменам она што го кажав на почетокот и тоа искрено го мислам. Посакувам во 2024-та Македонија, а и Прилеп да добие поодговорни политичари, потранспарентни, за да можеме сите, како луѓе кои што живеат на ова многу убаво парче земја, конечно да тргнеме напред. Ви благодарам за поканата и имајте пријатни и убави празнични денови. Истојам.